Виница оваа година својот патронен празник наместо еден ден ќе го слави една недела, односно локалната власт заедно со културните институции подготвуваат богата културно-уметничка програма, за што и денеска на пресконференцијата информираше градоначалникот Ивица Димитров. За прв пат наш специјален гостин со двочасовен концерт ќе биде групата Љубојна. Концерт кој ќе се одржи токму на Павловден вечерта на плоштадот Ангел Винички. Како општина за прв пат промовираме книга со стари зборови, архаизми од наш стар учител, сега во пензија, почитуваниот господин Ангел Богатиновски. Промоцијата на истата ќе биде на 13 јули, веднаш по свечената седница на Советот на општина Виница. На редовната свечена седница ќе ги наградиме учениците на генерацијата од четирите основни училишта во нашата општина и од средното општинско училиште. Настаните почнуваат од наредната недела. Виничани ќе можат да проследат концерти, детски претстави, како и кинопроекција на македонскиот филм Исцелител. На 10 јули следува џез концертот на Филип Динев Трио. Концертот предвидува изведба на модерни и традиционални џез композиции. Дел од композициите се авторски дела и за прв пат ќе бидат изведувани во Виница, а дел се познати џез стандарди. Неизбежно е да го најавиме и концертот на духовна музика, чиј креатор е црковниот хор Свети Јован Кукузел, кој ќе се одржи на 12 јули вечерта во холот на Основно училиште Гоце Делчев, Виница. Покрај хорот ќе има и специјални гости кои што ќе бидат изненадување за самата публика. Годинава за организирање на содржините за одбележување на Павловден, општина Виница од својот буџет издвои околу 250.000 денари, а во текот на летото ќе се организираат и други настани од областа на културата.